На 13 ноември 1944 година, фашистичкиот окупатор и неговите слуги во непосредна близина на Гостиварскиот соборен храм за одмазда за големите загуби ги стрелаа Васил Пејчиновски, Израел Зафировски, Маринко Ѓорѓиевски од село Бањица, Сократ Павловски од Гостивар, Павле Петревски од Балиндол и Киро Ристовски Дрнц од Тетово. Имињата на шесмината стрелани не избледуваат и нивната светлина не згаснува, беше порачено од денешниот историски собир пред споменобележјето посветено на овој настан од Народноослободителната и антифашистичка војна на Македонија. Токму таков еден настан се случи и на нашево подрачје на денешен ден 1944 година. На ова место, овде пред црковниот храм Света Богородица, кога група окупаторски платеници, откако претходно брутално ги претепале, пред очите на јавноста ладнокрвно ги стрелаа шестемина активисти, помагачи и поддржувачи на Народноослободителното движење во овој крај. Трагедијата да биде поголема, шесмината се стрелани на само пет денови пред конечното ослободување. Времето кое поминува уште посилна ја чини благодарноста на народот за нивното дело и несебичната жртва положена пред олтарот на слободата.